Негативни се резултатите на 5 од вкупно 7 брисеви земени од лекарки и медицински сестри од Штипското кожно оделение, како и од приватни дерматолошки амбуланти кои биле во контакт со заболената лекарка од Скопје. За уште 2 земени бриса се чекаат резултатите. Во меѓувреме се чекаат и резултатите од 11 брисеви земени на контролниот пункт во Штип. Од таму се апелира граѓаните точно да го почитуваат закажаниот термин за да се избегне присуство и контакт на повеќе луѓе на пунктот. До сега имам изработено во овие 3 или земено поточно во овие 3 дена 11 бриса. Во понеделникот имавме само еден бриз поради некоја технички проблем. Значи вчера 5 и денес 5. Предвидено е по 7 бриса да бидат. Инаку регионот за момент може да здивне. Бројот на изолирани денес помал и изнесува 525 лица. Општина Штип и денеска останува град со најмногу лица кои се во самоизолација, 256, од кои 25 лица и понатаму се со решение. Кочани, општина Чешиново, Блешево и Зрновци, трите општини заедно имаат бројка од 111 лица во задолжителна самоизолација, од кои во Кочани се 63, Чешиново, Блешево 4 и Зрновци 6. Меѓу лицата кои се во самоизолација се и 37 возачи на камиони во европските држави. Во останатите општини состојбата е следна: Пробишти 54, Берово 77, Пекчево 13 и општина Карбинци понатаму останува на 9 лица во задолжителна самоизолација. Во Македонска Каменица бројката изнесува 11, а таму веќе се шијат 7000 заштитни маски за сите жители. Маски ние како општина од нашиот буџет веќе нарачавме 4000 маски кои што ќе ги шие локална конфекција. Рудник Саса веќе се понуди со помош, исто така има порачано околу 3000. Сметаме дека овие 7000 за почеток ќе бидат доволни да ги покриеме и првоборизичните групи. Меѓутоа ќе има скоро речи да се подели на секој граѓанин, но и од фирми кои што веќе се пријавуваат како донатори кои што сакаат да донираат. И останатите градови од истокот спроведуваат засилени мерки за заштита од коронавирусот. Општина Делчево, каде бројката во моментов е 30 лица кои се наоѓаат во задолжителна самоизолација, веќе подготвуваат просторија за карантин. Во здравствениот дом во Делчево имаме некои простории што се моментално послободни и таа е на местото на центарот за дијализа, така да веќе денеска го чистиме, од вчера го расчистивме од делови од апарати и така натаму што беа останати и го ставаме во кондиција, ја проверуваме електриката, водовод и така натаму, спремаме кревети за евентуално полошо сценарио. Вчера се регистрирани и прекрашување на полицискиот час од страна на жители на Македонска Каменица. Во Македонска Каменица 2 лица не го почитувале полицискиот час кој трае од 21 часот до 5 часот наутро и се приведени во полициската станица. Истите ќе бидат обвинети за истото кривично дело по член 206 од Кривичниот законник. Информираат од полициската станица Делчево. Казни заработија и 5 жители на Свети Николе. Тројца од обвинетите пристигнале во земјава од држави со среден и висок ризик, а не ја почитувале самоизолацијата. 2 лица пак на возраст од 19 и 21 година биле приведени ноќеска во 2 часот и 20 минути затоа што го прекршиле полицискиот час.